Волкот и чакалот. Чита Александар Станојков. Кога се создал чакалот на земјава, сѐ трева си пасел и си живеел, и месо не ти знаел да ти јади. Пасејќи си еден ден низ поле, покрај една планина, му се посакало да се порашета низ планината да види што има и што нема. Одејќи си низ планината, беше се погодило да стрети еден волк и му се сторило оти е некој чакал, та беше си рекол едно добро утро и се здравувал. И волкот веднаш не беше го познал оти е чакал, ами го сторило оти е некое волче. Како и да било, се спријателиле и седнале, та се распознале и тогај си разбрале имињата кој како го викаат. Го прашал волкот чакало: „Ами, како живееш ти, бе, пријателе, в поле со јадење и пиење?“ „Дал Господ трева многу, пријателе,“ му рекол чакалот, „и си пасам, дури да ми е доста.“ „Ами оти не јадиш месо, бе, пријателче,“ му рекол волкот, „туку ми пасиш трева. В поле ас ли имат поеќе имање да си давиш катаден по едно, та да си јадиш сѐ пресно, пресно?“ „Арно, ама не знам како се давит имање,“ му рекол чакалот. „Тики затоа не јадам. Ас ли не ми е занаат, шунќи не сум бил на мајстор за да го знам тој занаат.“ „Ту, бре, гиди, ти си бил најбудала, бе, пријателче,“ му рекол волкот, „што да живееш покрај месо и да пасиш трева. Е, море будала, ами тревата нека ја пасат коњите, магарињата и овците, а ти и јас треба да јадиме месо, ем сѐ пресно, пресно. Разбра сеа што ти реков, али не разбра? Ти велиш оти на мајстор не си бил и тој занаат не си го научил. Еве, сега го погоди мајсторот за да те научи. Ако сакаш, ај да слезиме в поле и да најдиме некое имање, та да го удавам јас и ти да гледаш, та да се научиш од мене уште поарно.“ „О, баш, Јустуне, пријателе,“ му рекол чакал, „сакам и надсакоам, чунќи кој слеп нејќи очи, која мачка нејќи риба, ако ме научиш ти мене тој занаат, ќе велам Бог да прости, дури сум жив, и тебе ќе ти се најди за на тој век, како да си направил еден најголем манастир во Света Гора.“ „Е, леле, така било,“ му рекол волкот, „ела сега ти по мене веднаш да те научам.“ И вели после: „Бог да прости. Ја види ми очиве, пријателче, али ми се црвени.“ Му се ополил чакалот во очите на волкот и му и видел очите. Не му биле црвени. „Не ти се црвени, пријателе,“ му рекол чакалот. „Речи ти, црвени ми се,“ му рекол. „Речи, речи.“ „Е, црвени ти се, црвени,“ му рекол чакал. „Ја помини од одзади и види ми го газо,“ му рекол волкот. „Дали ми се тресит?“ Поминал чакалот за волкот и му го видел газо, дали му се треси. „Не ти се треси, пријателе,“ му рекол чакал. „Не.“ „Треба да речиш ми се треси,“ му рекол волкот. „Е, ај ти се треси,“ му рекол чакалот, „ќе речам.“ „Ха, така де, ај сега оди по мене та да те научам занаат,“ му рекол волкот и слегле в поле та разѓеле, беше ти нашле еден коњ кај што си пасол. „Ха, еве ни еден коњ,“ му рекол волкот на чакалот. „Гледај сега како ќе го давам и научи се.“ Едно се прибрал волкот до коњот и коњот му свртел клоците да маат на него. Арно, ама проклетиот волк, бидејќи итар, никако не му се дааше да го удри и сѐ така му одеше од кај главата, лежеше и као да му се миткаше, дури беше скочил и го ватил за муцка, го кутнал и го пцојсал, та му се изнагостиле со чакало. „Е, пријателе, го купи занаато мој како да давиш коњ?“ му рекол волко. „Без друго го купив, пријателе,“ му рекол чакал. „И благодарен сум ти на занаато што ми го даде и очите ми и отвори, за да не бидам слеп, како до сега што сум бил.“ „Вар вирам ол кузум,“ му рекол волкот, „и речи бир ќатврцан од мајсторлако мој што те научив.“ Од кога беше си ошол волкот в планина, се нашол чакалот со една лисица и ја се пофалил оти се научил да дави коњи. „Бре, да се заучи тој занаат, а?“ му рекла лисицата на чакало. Блазе си ти на тебе, брате чакале, блазе си ти и блазе си ми мене што се најдов сега со тебе, оти ќе те носам кај еден конј што го видов во онаа ливада, ја. Ајде да му се најдеме, брате, да му појдеме и да го удаиш, та да му се изнајадиме. Веќе, сестра лисо, ја рекол чакалот. Туку, ја ела прво види ме во очиве дали ми се црвени и помини одзади да ми видиш газот дали ми се треси. Се прибрала лисицата до чакалот и го погледнала во очите и во газот и му рекла: „Не ти се, пријателе, ни очите црвени, ни па газот ти се треси.“ „Не вели така, лисо, не. А ми речи оти ти се црвени очите и газот ти се треси“, ја рекол чакалот. „Е, ај ќе ти речам, лели сакаш? Очите црвени ти се, пријателе, и газот ти се треси“, му рекла лисицата. „Ха, ете така треба да се речи, да после да се бара лов за да се дави лисо“, ја рекол чакалот. И тргнале да бараат нешто лов. За среќа, еве ти пак еден конј, и чакалот му се доближил пред него, да го ватит за муцка, како што го ватил волкот кога го учеше. Арно ама конјот чакалот не му се боеше, а пак чакалот му се пикал пред него и му се пикал дури да му дојдел ѓоаколајо, да го вати за муцка и туку рипнал едно време чакалот да го вати за муцка, арно ама и немал забито од волкот за да го може да го вати за брњи. Кога видел конјот тоа нешто, му удрил неколку чифтиња, кој в глава, кој во газо, и го оставил полоина умрен и си ватил напреку. Гледајќи се лисицата, и се смеала и го жалела, та се прибрала до него и кога го видела, во очите саде крв и се тресел чакало као прат од пустата болештина на чифтињата од коњо. „Е, пријателче, еве сега ти се црвени очите и ти се треси газо, а не преѓе кога ме тереше да ти речам“, му рекла лисицата и го оставила да си лежи отепан од чифтињата на коњо. Ете, од тој себап, чакалите сега не се прибирале пред коњи кога да се просто. Од тогашниот страв. А кога да лежа коњите, му оделе кај газо и му го лижеле со усул, дури да му го закачат со заби и да го умрат, да после да го јадат.